Денеска ми се јавија од пошта, нешто имало да сум земал, така да, ајде да видиме што имаме за зимање. Стајала, бе, брат. Идеме. Океј, е сега со моите убави, големи, моќни ножички, ќе го сечеме. Тоа што е во поштичка. Поштичка, поштичка, поштичка. Сега го сечеме, ќе го отвориме. Празно. Извадивме се. Што е сега ова? Што гледате, има као мини трипотче и има два ластици. Овие се ставаат, едно е за на тело, друго е за на глава. И тарам! Е, впрочем, за што служи това што ми стигна од пошта, ова заврзување? За да гледате во прво лице што правам јас тука со рацеве и едноставно да добиете нова перспектива на влогови. Перспектива, моја перспектива. Значи, сега ја гасам камерава и ви викам здраво тука, бидејќи сега ќе ме гледате ја у ствари што правам вака. Имам една идеја. Гледам тоа е се. Благодарам. Е, сега мислам дека сваќате кај да работава. Ама знаете дека понекогаш имам јас супер моки. Мислам дека е редно да ги испробаме уште еднаш тие супер моки. Патем, еве го цел фанмел на као од сите градови што уште неам направено. Или лайвстрим или видео, не знам. Се уште се неам решено, ама ви ветувам ускоро еднина ќе го отворам, бидејќи има многу. Али ова ќе го ставам тука, бидејќи имам еден костим за облакање. Опа. Конечно, за крај, маската. Ама што ова ќе морам малце да го тргнам. Оке. Мислам дека сум спремен за искачање надвор. Не, али као најсериозно. Хајде да видиме што можам сега да правам, бидејќи кога си во костум на Спајдермен, сигурно можеш да правиш нешто како Спајдермен, не знам, ајде, чекай. Да пробаме. Што? Не, валјда не. Чекай бе, тука нема згради, за малце. Чеки. Камерата да си ја земам бе, брат. Снимуваше камера? Нема да верувате што се деси. Океј. Okay. Шала на страна, пробав да направам како би изгледало ако си прво лице, ако на вистина си Спајдермен и ако леташ по улици. Барем ни Скопје, тоа се нема многу високи згради, ама ете за дрва. И ете како изгледало. Бидејќи го правев видео на брзинка, можеби ефектите не беа толку реални како што би можеле да бидат, така да се извинувам доколку испаднало на крајот така. Во секој случај се надам дека ви се допадна и ова видео. Доколку ви се допадна, не заборавајте ставете лайк, доколку не дизлайк и имате огромен поздрав од Спајдермен. Ако има лошковци, ќе ве спасува your friendly neighborhood Spider-Man. Така да имајте убав ден, а ние се гледаме во наредното видео. Чао!